Е, шо правиш, брат? Арно бе, арно е. Имавме еден состанок. Аха. Сврши. Сега реков ти ѕвонам. Го имав намалено, го имав, не го слушнав, седем гледам, ти ѕвониш. Што ќе правиме, сега ќе бојкотираме? Зошто? Ти немаме гласови, зошто? Е, па работа е за, чекам, ама што излезе да бојкотирам. Не е грев, човек, ај кажи. Ама слушаш, ќе сми, гледам Битола многу народ, бе, многу, многу, многу. Каде? Битола гледам ВМРО. Е, сега. 17.000 ВМРО имаше Битола и за локалните и сега. Еве со 200 гласови нешто повеќе извадоа, гледав. Добро, добро, добро. А нашите од 31 на 17 падна, значи, бојкотираа нашите. Тие не можат повеќе од 17 да најдат. Ама слушај, ама зошто бојкотираа, Кисим, зошто? Абе, зошто голем дел, да речеме, разочарани, но се обеќаше да заврши и најмногу, а најмногу мислам дека тоа што не му креваат телефони, што не ги примаат. Најмногу се тоа револтирани. Слушај сега, гледај сега. Преге од могила ми се јавија и ми вели: „Туле, шо правиме?“ Е, од кај Љубе сите избега, нема никој. Е, и овој шо му беше и тој избега, добега. И вели: „Шо да правиме?“ Слушај бе, Кисми, знаеш ти како се тепавме во могила, јас, Киро, Гоце, че... Како не знаеш бе? Се знам, велам. А, јас треба ми се слушна, не знам. Е. Ама јас не сум вчера ше. Слушај, го несов, јас го молев Гоце Кантаро. Го молев да го прими Бранко, го приме. Правевме се да направиме. Јас некои работи му и кажав на Заев убо. Немој да ја клаиш пијаницата, клаи стабилен човек. Немој. Ти ќе ми кажеш, добро, за Ленчето немој, немој. И таа ја кладе. Од тоа паднавме, а не паднавме од ништо друго. И сега, гледај се ние, истото го направивме ние, Вучко што го правеше, е, ВМРОвците ќе држиме, Нашите? Нашите нека чекат за подобро. Чекај бе, ало, како обеќаа, знаеш? Првен тие борците ќе одат напред. Тие, ај, заминаа па вода и пуштија. Не може така, Кисми. Не може. Ама јас реков, биле така, не, не, јас има работи што јас не се сложувам. Ама, Кисми, тоа е бе, брат. Ама никој, никој нема кажано горе да рече: „Еј, шо правиме со овие луѓе, еј, ги оставивме.“ Слушај ваму, членови што се бореа 11 години работа за 10.000 плата, Кисми. Да, јас нек не правев муавет и со одозгора што прави оделен луѓе. Ама 40 милиони евра Елем има добивка. 20 во електростатки филтери ќе ги инвестира. Другите, не мора 40 да бидат бе добивка, нека бидат 30. Другите 10 вработи луѓе. Што правеа ВМРО? 625 луѓе во еден ден примна 2012. Ние се заебаваме, молам. Пет души, седум души, 10 души. Еве 10 души, 15. Ќе ми дадат мене еден во општинската Новац, пример. Така, што ќе направам бе со еден? Со 20 треба да се скарам? Во право си. Нај сега 30, другиот 30, третиот па 30, значи ќе решиш повеќе. Тие се научиле да штедат, абе, кое штедење? Не знам, не знам, не знам. Мене согласно. Ина, слушни сега. Нека ми дадат мене согласност во општина, уште 7 до 10 јас ќе примам. Јас ќе му најдам пари и нема да биде општината во загуба за плата. Така е. Нека ми дадат согласност. Така е. Јас земам 1 900 000 ДДВ, а 1 200 000 ми е платата што ја делам. Уште 700 000 ми останува. 10 души се уште 300, 400 000 денари плата. Така е. Така? Така е, бе. 10 души по пет, 400 евра плата, уште 4000 плата. И придонеси на уште 7000. 7400 на мен. И 1 200 000, 1 600 000, па 300 више ќе имам. Ама 10 фамилии ќе јадат леп. Така е, така. Во право си, да. Општината, многу вработени, стрижена, бричена, тинтири-минтири. Е, сега, Не дај Боже утре да дојдат тие пак на власт. Мислиш што тоа ќе гледат? Мора ќе си принат уште 20 или уште 10. Во Водовод се сеќаваш, 20 или во Стрежево кај беше 10, 20 наши, кога дојде ВМРО ги испуште, мислам, кога дојде СДС ги зеде, 4 години ги држеше со договор, кога дојде ВМРО ги испушти и два-три се начука. За овие нашите, абе, немало место, немало пари, затоа не ги примиле. А чекај сега. Не дај пари и место за Слушнав дека после избори, овие шо ги напикаа од Курте Мурте во Рек ќе ги пуштале. Шо се со договор? Не, тие што се со договор, Рек ќе му дадат решение. Некој Заев во Прилеп рече дека сите што се преку агенција во државата, на сите ќе му се даде решение, а на нивно место ќе се зема други. На пример, ако во Рек има сега Ама не, чекај, таму што примаа, некој не гласаа, ќе сми. Знам, бе, знам. Е, па тие, јас слушнав дека ќе се пуштале од работа. Не знам. Да, не, да, таква информација нема. Да му заврши договорот и ќе пуштат. Не, ќе му продолжат сега за ден-два, 27 кога е. Од понеделникот ќе му ги продолжат за месец дена договорите и после да му дадат решение. Не ги пуштат. Е, сега кај мене овде? Имам 20 на 25, шест преку агенција. Што викаш не гласа? А и овде. 50 неважечки ливчиња во Новаци има на изборите. Тие не се од ВМРО, наши се. Не, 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 не. Неважечки. Не, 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 не. Не, не си во право. Имаше, чекај сега, слушни ме сега, слушни ме сега. Лазо имаше 980 и 90 гласа за локалните. Сега ВМРО има 964, 970. Значи, истите гласа ги има, Дуле. Истите гласа ги има. Оти ВМРОвец не излегва, ВМРОвец не излегва и да го поништи ливчето. Излегва и гласа. Не, не си во право. Истите гласа ги има ти. Може да ме, а кај се нашите од 760 до 1100? Ама кај ти се, ама не ти излегоа пак тебе? Тие што не излегоа, не излегоа, ама тие што излегоа, велам, гласа за неважечко. Ама слушаш, тој Трајче, шо го имаш оставено, тој гласаше за ВМРО. Против тебе гласаше. Кој Трајче? Тој од Градешница. Од Градешница, па таму ми рекоа дека тој со брат му гласале за СДС. Не, ете гласа за ВМРО. За ВМРО гласаа. Може. Васко, слушај, Васко Наумовски ти гласаше за ВМРО. Неважечко било на Васко. Не е вистина. Не, слушај се да ти кажам. Човек, слушај се. Сите три ги имаше Васко заокружено сега. Слушај. Ти кажав некни сега. Слушај, ти ми кажа некни дека она ги чкртнал. Човек шо премногу живеј со него, шо премногу живеј, јас му да молим те вака и вака праша го. Лажи, лажи. Дуле, ливчето него беше бе човек, најгоре таму го видоа. Сега, остај, ти кажа, 100 посто, Васко неважечко беше. Слушај се, ти ми кажа дека Да. Му го бележавме да видиме дали ќе гласа Васко. Слушај се, чуе. Тие му го бележале. А? Не треба. Абе, тие од комисијата. Гледај се. Комисијата, некој му го бележал да види за кој ќе гласа, дека 75 дојде. Неважечко било. Кисми, слушај се, брат. Јас човек, шо, значи, во мене нема лага, значи, до сега не сум ти излажал. Пуштив човек, молам, праша го Васко. Васко Наумовски гласал за Гордана. Слушај го, Душко. Може, може, може. Не. Кој му рекол така? Да, тој му рекол. Јас молам, молим те, прашај за кој гласаше, молам. За кој гласаше? И рече, ќе го прашам, Дуле, рече, ќе ти кажам точно. И го прашал, му рекол, гласав за Гордана. Не. Слушај, дај шо недела стеги, не ги пиши никој, после недела пиши што сакаш од понеделник. Слушај се, знаеш зашто те барав, па ќе тоа. Ми се јави пре Башлако. Абе, ама не ти. Башлако е. Че реков, сега Кисми ќе го прашам, ми се јави Башлако. Ми вели, ама не го пиши, Не го пиши, вели.